Пред новогодишна донација од граѓанското здружение Цивите за дневниот центар за лица со посебни потреби во Ново село. Здружението со средствата кои беа собрани од влезници донаци на хуманитарниот концерт по повод денот на градот ги искористи за купување на нов телевизор кој ми е необходен во секојдневните активности на дечињата кои престојуваат во овој центар. Мислам дека овие подароци ќе бидат од големо значење кога што спомени градоначалникот и се надевам ќе се видиме пак до година и во секоја наредна прилика каде што ќе колку што ќе можеме да им помогнеме на овие деца. Исто така, со преостанатиот дел од средствата што ги собравме од концертот, ќе добијат и пакетчиња за Стара Нова година. Исто така, децата од дневниот центар пред новогодишно ги посети градоначалникот примариус магистер Илчо Захариев, кој им подели пакетчиња. Оно што го вети градоначалникот е дека дневниот центар ќе има континуирана подршка од општината. Овие деца служуваат посебно внимание од нашата страна. Мораме како општество, како граѓани и обични луѓе да се посветиме на тие деца, да им помогнеме да имаат добри услови за престој и како општина ќе бидеме постојано присутни овде. Стоиме на располагање во секое време за се што треба да им помогнеме. Денеска носиме некои скромни поклони кои ќе ги подобрат условите овде за престој. Истовремено добија новогодишни подароци. Вработените во дневниот центар изразија голема благодарност до градоначалникот и здружението Цивитес, што овие предпразнични моменти ги направија посодржани за децата од дневниот центар. Секоја поддршка за дневниот центар и за корисниците кои што престојуваат во него е многу значајно. Колку и да симболично тоа е, мимо самото присуство овде се гледа преку емоциите и изразот на децата. Верувам дека сите штипионики во слушате и слушнат овие пораки и дека почесните ќе не посетуваат се со една цел да направиме подобри услови да го подобриме квалитетот на живот на овој деца во овие постоја. Во дневниот центар во моментот престојуваат 12 дечиња кои поради степено на нивниот физички и ментален недостаток не може да биде дел од проектот за социјална инклузија на лицата со посебни потреби, кои го спроведуваат дел од основните училишта во Штип.